Птичјиот грип дојде и во Македонија. По Бугарија, Србија, Црна Гора и Грција, оваа болест која ја напаѓа живината е регистрирана и на фарми во Струшко село. По потврдата на вирусот AH5N8, ветеринарни власти веќе ги уништиле заразените кокошки. Прогласиле две заштитни зони, а ќе биде уништена целокупната живина која била во контакт со заразените. Симптомите кај живината се најчесто пад на несивоста, главен симптом е смртност. Овој вирус се карактеризира со висока смртност. Периодот на инкубација околу 20, 21 ден и е карактеристичен со висока смртност, што значи дека во селото живината која е сега присутна е детектиран вирусот, но смртноста веќе почнува да се појавува. Затоа и ги преземаме овие неопходни мерки за да се уништи целокупната живина. Надлежните велат дека секоја угината живина ќе биде обештетена, но претходно сопствениците мора да пријават за штетата. Апелираат за соработка со локалното население, бидејќи, како што велат, станува збор за вирус кој брзо се шири и може да направи големи економски штети. Не се пренесува кај луѓето и во никој случај не може да биде закана по јавното здравје. Успеавме вирусот да го откриеме во селска живина, што ни дава време за брзо искоренување на ова жариште. За да утврдиме во нашиот случај од каде дошол вирусот, односно во ова жариште конкретно од каде е дојден вирусот, ќе ни требаат многу поопсежни лабораториски анализи, но имајќи ја во предвид епидемиолошката ситуација која што владее во регионот и пошироко, мощне е веројатно дека тоа се дивите птици. Експертите велат дека сме во фаза на максимална активност на вирусот, бидејќи ниските температури му овозможуваат да биде активен и до 8 недели.